Старите лица живеат предолго и тоа е ризик за глобалната економија. Мораме да превземеме нешто итно. Е наводен цитат што Facebook објава и го препишува на Кристин Лагард, председателката на Европската централна банка и поранешна директорка на ММФ. Оваа неточна информација од 2012 година во овој период почнува повторно да се споделува на социјалните мрежи. Со тоа што сега се поврзува со коронавирусот, нема никакви ни писмени, ни аудиовизуелни докази дека Лагард тоа го изјавила. И од Европската централна банка за шпански сајт за проверка на факти потврдиле дека тоа не е нејзин цитат, кој е вирален веќе неколку години. Во Facebook објавата под една од фотографиите од Лагард е напишана наводна нејзина изјава. Пензионери, чувајте се од вакцините. Короната е измислена поради вас. Ова тврдење е неточно и има за цел да крева паника и да шири страф, а со тоа и да се споделува пропаганда против вакцините во време на вакцинација со цел да се заштити светското население од коронавирусот. Од каде потекнува фразата што и се препишува на Лагард? Во 2012 година ММФ објавил извештај за глобалната финансиска стабилност, а на пресконференцијата на која се презентирал извештајот, Лагард не ни била присутна. Во тој документ, ММФ предупредува за финансиското влијание и ризикот од долговечност. Целта на Facebook објавата што е рецензираме ако е представува теорија на заговор и сервира лажни информации е да се шири антиваксерска пропаганда. Затоа, без разлика на која возраст сте, следете ги информациите што ги пласираат официјални институции и не верувајте на сомнителни и сензационалистички објави на социјалните мрежи, особено ако не се подкрепени со изворот на информацијата или други докази што ви ја потврдиле нивната вистинитост. Дознајте повеќе на вебсајтот на Critink.com.